Deși nică nu-i pă. Ce că mă dă-ți din la moc? E pă, ce că-i de nești, ce că-i utre, ce că-n să stori? Ave, trebuie că codătie stradă, murece. Ne mi-e strap, Morigeno, stram mi-e, brat e. Знаеш колку ни има помогна, то не можам никогаш да му се одолжам. Ау, чудо големо, се со есап, поубаво ти и повеќето да го грабне за себе, одима тут заеднички. Кој е поубаво, кој е повеќе кога се е делено токму наполу, шо се и ти? Е, ако е делено токму наполу, зошто од неговиот дел на лоздјето, тој наполни четири каси, а ни од нашиот една каса. Ај, така ли беше ли, или не? Ајде, кажи, така ли беше? Е, така беше. Така беше, така беше. Е, ако е така, ќе одиш и ќе му речеш да ги менувате. Да види тој како е да го бере по лошиот дел од лоздјето. Од лоздјето. Па да одам, жено, ама да не е срамота, мори. Зошто да е срамота? Тоа е колку него. Имаш право да го пределувате? Знам, ама лани го пределувавме, женче. И лани, и до година, и година, ако треба, ќе пределувате. Види го, бе, Гробство, види го, бе, види го. Греот, греот. Греот, бе, жено, ама работа треба, мори, жено, не пределување. Ке ни се смеат се ланине. Дудук, и вака ни се смеат се ланине. Е, имаш право. Е, кога е така, ќе појда. А ќе појдеш? Ами како? Да му кажеш на тоја на волоите напад да ги тера не тука. А не, кај за да кај како кај за да... Па, тој само ги тера волоите од оваа страна. Оде нешто е влечено, не знаеме дали е стоја. Не, бре, леле, што... О, Вале, добар ден. Ау, добар ден. Добар ден. Што си така сме веселен? А сме веселен, како не ке сумо на моја, но... Сакам да речам, она... Мојон дел од... Што твојот дел, Бале? Од лозјето, од лозјето, така да рече. Тебе не те прашу. Добро дедо, ваше, што се? Што твојот дел, Бале? Од лозјето, од лозјето, Бале. Е, што од лозјето? Абе, во мојот дел, бе, но гровче нема е родено, бе, Бале, бе. А, бидеш, гровче нема. Гровче нема. Ке нема, кога не е копано. Тебе не те прашу. И не е прскано, ние кога... Прскано е. Прскано е. А, па, прскано е никога го прскав, никога го работев, а сега не е ни кроено. Ке замолчиш ли? Никога го работев, не беше и кроено, и прскано. Ке замолчиш ли нека една? Ја само кажа. Бале, бега тога. Бале, немој да ја замолчиш. Знам, и моја она е таква. Вели, немој да му бараш, вели... Слушай, Бале. А? Вака ќе направиме. Како? Ти ги обереме и двата дела. Така? И се што ќе собереме, ќе делиме наполе. А, не оди така, Вале, ама ти имаш појќе од лани, вино и ракија останато, како така се не оди? Е, па, како да направиме, Вале? Жај, знаеш како да направите? Дај му ги двата дела да ги берете, така да... А, не е така, не двата дела. Да се смени. Што да смениме? Да ги смениме деловите. Твоето да е моје, а моето да е моје и моје. Не, твоето да е моје, моето да е твоје и така, па браќа сме, нели? Е, да. Браќа сме. Леле, колку сте биле сложни. Е, па, браќа сме, ке се делиме, а? Ке менуваме. Секирова, јас отидам. Носи ја со тебе. Кај да ја носам? Таму кај што те праќам две недели. Мори ти чукнат да не си кај брат додам на муавет со секира? Па со него само така муавет може да се прави. Да добиеш тоа што бараш.
Чудо! Е, шо сега ќе бараме? Ќе ми се најде одајата. Која мори, она со малине, тесниме, пенџерчиња и вратничено, што ќе ставиме воне? Па ќе ставиме, ја знам што ќе ставиме, еве, пилиња ќе ставиме. О, пилиња ќе ставиме во. Ба, пије спијат во друга на одаја, мори. Е, како? Абе, нема кај да ги ставам за да им биде топло. А и одајата е наша. Како наша, мори, кога се делевме? Има делење, има пределување. О, се, јас ке треба нова на куќе да му ја дам. Е, па тогаш ке му речеш вака. Абе, ну, ти чалам. Одајата е наша и готово. А, мори, ако не сака да ми ја даде одајата? Е, па ке ја продадете куќата. И тогаш ќе му речеш делото од одејата да ти ги даде тебе парите. Види, а која куќа, мори, која на ќорсока куќа купи? Абе, ќе се најде некој кој да купи. Ама, ако не сака да ја продаде? Е, па затоа ја носи секирата. А, мори, тој има секира, мори. Е, па тогаш ќе му речеш. А? Браќа сме ли вака, бе, шо ми праиш? Разбираш? Убод, не? Убод ми рече, вака да му рече. А со секирава шо да прам? Да остам? Абе, лелеке, абе носи ја секирата, браќа се. Да ја носам, браќа. Па носи, ај! Ај! Господу помолим Те. Деда Попе, Дебре, што си се стиснал, влези во црквана, помоли се на Господа малку. Ама, Деда Попе, кажи. Јас сум дојден помош да барам од тебе. А, се, Ќерко, те, појди кај мајка ти кажи и ќе се задржам, тро имам работа со човеко, па ќе дојам. А, сло. Добро, татко, само немај многу да се барам. Нема, бре, нема. Оп, оп, оп. Кажи, што е работата, што те мачи? Е, кога умре татко, рече, со брат ми се да си делиме по половина. И лозе. Така. Како Ќерко с црква? Првпат ми е мамо, ама убаво. Ето, ајде да одиме. Ајде. Хей, а велиш и од одајчето дел ти бара. Дедо Попе, бара да ја пробувам целата куќа. Па една петина да си ги взел парите од одајче. Иди вака, вака ќе направи. О-хо-хо, брате! Здраво, живо, бале! Кај си трнал вака, бе? Јасна кај тебе, а ти? Ехи, јасна кај тебе тргнав, да видам до кај работава. Најде муштерија? Најдов. А? Па затоа и тргнав на кај тебе. А? Си велам утре, да дојдете со снајата. Така. Да го чуете пазарот, ке дојде муштеријата ти. Mm-hmm. Да чуете колку пари е, што е, да не речете олку зеде, онолку зеде, па не даде, да не се слушаме мабете. Добро што си рекол, Јубо, што ми кажа, туку... Што туку? Абе... И што е? Абе, жеништено моје запнало... Што запнало? Абе, како да ти кажам, за црницана, бе, за црницана, ја знаеш. Абе, ајде, сега, бате, за една црница, расправи и ќе тераме. Дека. Утре напладни и таа работа ќе ја сваши. Ја, е, ова, парна, вала ти е, само, е, ова, има уште... Е, што? Ама... Што, ама? Абе, знаеш, она, ливачено, кај костенине од Стојанчета, ба треба крева. Уба, уба, уба. Па, да ми дадеш ова година јас да искосам. А? Ич гајле да немаш. Ама, ја продав. На Стојанче му ја продав. Како би ја продав?
Pa, ne praša čovjekot. Pa, si vjeran... Pa i ne, neko je livada. I koliko je prodan? Reči si, za ništo. Kako za ništo? Za pat. Za koji pat? Pa, bili kućete mi je čorsokak. Pa, da mu je dadam livadata, a to da mi odtapi od gradinata jedno parče mjesto i svega, ne sme na pat sa kućeta, a i polesno se prodala. Ама да знаеш, пети дел от кукета е мој. Така е, така е, брат. Отдайчето е пети дел от кукета. А колку повеќе пари земеме за кукета, толку повеќе ти ќе имаш за земање. А, лалда ти е, бебале, значи, крвта вона не бидува. Убај пари ќе си земеме, нели? За кукета? Е? А и парите от кукета ќе ви береме на пет? Е, па не ли, петија дел од куќата е мој? Твоја, твоја. Барак. Е, па кога е така, да се вратам и да терам работа. А утре наплатне, еве ме тајте ме. Терај работа. Со здраве. Ај, со здраве. Четите ќе дошол на пладне. Уште не е пладне. Нема време е да дојде. Идат! Домаќини идат. Кој идат? Попот со муштеријата иде. Што бара попот? Што бара попот? Добро ден, може така сака човекот сега со попот. Хај! Што да бран се домакине? Ајде, дај, мезе, ракија, така, така, ајде, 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 ти поможи, машки му ваме ти со, ајде, ходи, поможи. Добро да ќе стана, добро. Шварна женичка ти. Добре најдовте, дедо. Добре најдовме, добре најдовме. Добре најдовме. Погледате седели. Јесте, не ме. Дедо Попе, ова е брат ми, го знаеш, нели? Да, јас сум брат. Знам го, знам. Го нема в црква, не доаѓа. Знаеш како е, дедо Попе, се нема време. Женичка на арна. Еве, дојдов, се благословам работата, софрата. Е, така. Не знам дали знаеш, ние решивме дел од парите да ми припаднат мене. Од куќата. А, да. Од куќата, не, од куќата, еве, сведок ни и дедо Попо. Така е, така е. Еве ги парите. Машала, машала. А... За колку се пазарете, а? Па, за 10.000 и 5 гроша. За? 10.000 и 5 гроша. Абе, то 5 гроша ми го мата малку умо. Ама, не знаеш шо се ви дал, може и да уше би клало до озгора да знам зошто па уште 5 гроша. Така решил се, а шо му? Е, зошто не? Ти кажа, ти кажа. Само прво нека стигне мезето и ракијата. Еве ракијата. Добре, ни дојдете до Попе. Добре, најдобре. Еве и мезето иде. Добре, најдобре. Благослови ме, оче. Господ да се благослови. Иди ми пак за матина. Ајде, да ни тргнем у абето. А вие жени? Там. Не, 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 нека стојат. Нека стојат, нека слушнат, нека го чујат пазарот, да не речат утре после поселото вака било или онака било. А, домакине, а ручекот да го
Čekaj, ima vreme za ručak. Ima vreme. Evo je čovjek od Gidonesi i parite. 10.000 i 5 groša. Da, da. Arno. Koliko, koliko? 10.000 i 5 groša. Oh, Убава вода, студена, таква. Кој знае дали ќе најдам таму кај што одам? Убаво. Значи за бунарот 2000 гроша. За патот. Сега куќата не ни е чорсокак. Голем пат, широк. За патот барам 3000 гроша. 2000 и 3000 сега за патот, значи 5000 гроша. Аман бе? Слушай сега, не би се договорил. Договорът си е договор. Да, ма... За стоянчета, комшията, барам 5000 гроша. Таков комшия не се наоѓа. Ага. Пет. И пет, значи 10.000 гроша. А он е 5 гроша. Зошто му ги бараш? За куќата? Видене, така беше пазарот, нели? Ами така беше пазарот, да не беше така. Ајде, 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 три, четири, пет. Пети од дел е твој. Срницата е наша. Ваша е, ницата е наша. Ваша е, не велам дека не е ваша. Ако не ни ја платиш, ќе ја пресечем. Да. Жено, донесе секирата. Не, не имаме секира, имаме секира. Имам, имам. А имате, а? Сечете. Како? Нека сечат и јас ја видов, не ме бенди сам многу, нека пресечат. Ајде станува, ајде станува. Море, ма мили се пред очи. Крава една, да не те ја откачам, да не ти ги пресечам многу. Ајде по мен. Domaćine, ručak da go donesam. Počekaj, taman da go završime mezeto i rakičkata, pa nosi go ručak. Ne sam gladen, jaz bi trgnao vednaš. Kako? Bez ručak ne te puštamo da izlezeš. Tako bi jade to. Jer uđama, a poslije ćem, hajde domaćinke. Hajde, dalje nekaj. Hajde.